tu, na Špegli Celtodru, veliko makedonske etno glasbe, klasičen rock in blues. Vlatko Stefanovski trio. Днес е прв пат на фестивалот Лен. Не знам по кој пат на фестивал Лен. Со кои чувства дојдовте овде во Марибор на фестивалот? Не сме прв пат на Лен, се надевам не сме ни последен пат на Лен. Луѓето од фестивалот навистина мислат на мене и ако не секоја, барем секоја втора година ме викаат да настапам. Лани бев во една голема, една поголема екипа на главниот стејдж. Еве денеска сме во некој нов простор, кој патем многу ми се допаѓа. Драго ми е што ете, често сме на овој фестивал кој наистина представува еден од најдобрите фестивали на Балканот и на овој дел од Европа. Луѓето стварно покажуваат она имаат талент за гостопринство. Имаат со оглед на бројот на учесници може да се случат и разбиливо да се случат некои грешки во очекори, меѓутоа овде не е така. За секој изведуваш се мисли посебно и наистина се луѓето многу полезни. Па може денес да очекува мариборската публика од Влатко Стефановски трио. Што да ви кажам, ние сме светско чудо, нека очекуваат чудо. Ние сме единствени, ја бар така мислам, доаѓаме од Скопје, од Македонија и со себе го носиме целиот тој багаж на македонската традиционална музика, а и собствениот багаж на некакви 30-тина албуми зад мене и зад... Што да ви кажам, нека очекуваат чудо, чудо и ќе им се деси. Ако очекуваат досадна вечер, тоа и ќе им се случи. Мислам, јас сакам да ги поканам, се разбира публиката и да им... Секоја вечер даваме се од себе. Вчера бевме во Нова Горица и стварно се испотивме 3 мајци. Мислам дека вечерот ќе испотиме 4 мајци од Нова Стејдж. Така да нека дојдат да уживаат во она што ние го правиме. Што е ново на музичкиот план? Па доста нови работи има. Јас имам еден албум во Фиока, не објавен, нов албум. Снимен со триото и со доста гости кои поминаа во моето студио во меѓувреме. Меѓутоа не се решавам да го објавам. Чекам малку го одолговлечувам тоа објавување на тоа албум. Не знам од кој причина. Веројатно така се не треба да седнам, да спојам месец дена и да го измиксам, да завршам, да го финализирам. А ја ги оставам така недовршени фаговите. И морам да признам дека перверзно уживам во таа недовршеност. Ми беше чест што се земавте време за овој разговор. А денес ви пожелувам еден многу добар жур за Мариборчани и за сите оние кои ќе бидат вечера со вас. Голем поздрав до сите и се разбира, им сакам на сите добра забава, добро здравје и убаво лето. Јас сум Влатко Стефановски, а вие гледате Лент ТВ.